Значи вака, сега да ви представам едно телефонче, ја. Џам телефонче, гајле, значи нема. Ова е LG GT 500 пучини. Значи има вака, сега ви представам, има камера, 5 мегапиксели ако забележувате. Не, 5 мегапиксели, има блиц. Тоа значи има слушалки и овде ти е за USB-то и за палначо. Ова ти е мемориската micro SD до 8 гига, значи прима. Значи, до, што ви кажам, ја, има еден стап, ја, стап, за ловци, значи можеш да се користиш. После, е така, друго да ви кажам за телефонот, значи, ова телефонче ептен ме бендисат кога зедов, значи, година има може. И сега, значи, да го представам телефончето. Овде вака имате екран, значи имате екран како именик. Екран како именик, значи имате тука ете бројови, кај сакате може да си ги носите овие бројови. И така, значи, сега да ви представам инаку телефончето. Така, овие се овде како икончиња едни. Еве имате овдека за дато, да ви кажи кој дато сме и сите тие работи. После имате часовник, имате радио, имате музички плеер. Еве да видите како тоа функционира сето. Читување. Ете музика, многу добра музика. И така, и можете да вадите од овде уште, чекајте ова да го преместиме. Може да вадите од овде уште икончиња, колку душа ви сака, може да вадите вакво, да вадите вакво, вакво да вадите, вакво да вадите за време, за временска прогноза, за навигатор. Значи за се имате овдека, имате и пазар цел. Значи, овдека вака ви се наредени неколку икони. Ова е за ѕвонење, за повици. Така. Ова ви е именикот овдека. Вака ќе си отерате именикот. Или ако сакате може по ова линијата ваму од десно што се наоѓа. И така. Така сега. Сега имате и за пораки, значи пишување. Нова порака. И сакате вака да пишувате, а можете па да пишувате вака како на тастатура, значи. Ете. Ќе следиме работа ние. И овдека стегнувате Exit without saving, за не се севира, значи тоа. И така. Друго да ви кажам се за телефончето, има многу, многу функции, има, значи телефонот е многу добар. Имате камерата, ја кажав, ајде да видите како сликат, значи телефончето има прекрасна камера на. Еве да ви кажам сето, малку, значи, сликаме сега. Има блиц, многу јак блиц има, значи телефонов е многу добар. Сега ќе видите уште еднаш. Ептен јако сликче, гледајте. Значи, добро слика телефонот е, има многу добра камера, ако сакате, вака ќе сликаме да видите каква светка блицот, без проблеми. Ете ја сликата. Добро, друго сега да ви кажам за телефончето, дека има многу способности. Овде ти се моите работи, значи имате слики, имате што сакате овдека. Еве, слики имате, колку душа ви сака може да си внесувате слики, значи ако имате голема мемориска. Е вака. Сликите се потерува на различни начини, може вака да ја потеруваш. Ако завртиш телефонот, сликата ќе ја мени, ќе се ротира обратно и ќе можете да... Чекајте малце, ме нервира. Ако нема врска. Е така. Така, значи, имате овдека зум на сликата кој сакате може да давате. Ете. Гледате? Вака ќе се шетате сликата лево, десно низ просторот кој што наоѓате. И овдека имате, чекајте вака, подобро е. Имате звуци, ви кажав песните тоа, да имате видео. А да ви кажам колку интересни игри, значи, има. Има игри, ова е со топчето, му е многу интересна игра на, гледате, како го врти телефона. Како го врти телефон, така паѓа топчето, гледате? Гледате, многу уба игра. Има вакви бајчки игри, ама сега да не прикажувам, да преминам на главното. А имате и една Со коцка, значи, со коцката вака се нише и се тркала. Сега ќе ви кажам како е тоа. Е, вака. Значи, го зема телефонот и го мафтате силно. Го мафтате за коцката да излета од рамнотежната положба. Добро, сега да ви кажам други можности што има. Вака, има навигатор, има. Имате навигатор, Wise Pilot, за улиците да ви кажува, значи. Ама сега мислам дека не е потребно за такви работи. Не мора. Друг пат ќе ви објаснам. Е така. Сега да поминеме, тоа ти е алармо, да. Овде имате алатки, имате калкулатор. Калкулатор имате. Чекајте малку, значи. Имате калкулатор, имате многу можности, конвертор, сметате, да пресметувате на секакви различни начини. И така. Можам сега да ви прикажам. Ова ти е како галерија, значи видеата и сликите тука се внесува сите заедно. Ете ги. И ви кажуваат кој дата се внесени, значи, многу добро. Ако сакате, сега ќе пробаме и со видео. Вака. Ќе го пуштам монитор на компјутерот за да видите колку јасно видео снима. Да. Е, вака. Значи, ќе снимаме иконите, ќе снимаме ламбата, ќе снимаме ако сакате. Ете така, дигиталниот. Добро, значи сега ќе видиме видеото колку е чисто, колку јасна слика има. Гледате? Многу јасна слика, значи, има овој телефон. Многу добро. Ламбата ќе снимаме ако сакате. Ете така. Значи, имате се овој телефон. Мислам дека доволно беше за гледање. Ако сакате, ќе видиме уште некои работи што содржи телефон. Имате Google, имате гласовен снимач, имате алатките, ви ги покажав. Имате се во овој телефон. А имате wireless, не ви кажав, wireless имате. Значи, што пати бесплатен интернет. Да. Бесплатен. Ако сакате овие да ги наместите под ред, ќе го занишате телефонот и тие ќе се наместат едно под друго, значи. И така. Готово. За видеа. И видеа има многу. Сега ќе ви кажам едно видео смешно. Сега ќе видите. Кај беше тоа видеото, само чекајте да го пронајдам. Еве го. Пазете. Значи, има секакви будали во нашиот живот. Така, довидување, сега се гледаме во наредна прилика. Добро. Чао!